Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. За два часа од сега, Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска ја напушта Европската Унија. Така наречениот Брекзит се случува 3,5 години по референдумот во 2016-та, на кој 52% од оние што гласаа се изјаснија дека сакаат нивната држава да излезе од ЕУ. Референдумот го иницираше Дејвид Камерон, Брекзит не можеше да го операционализира Тереза Меј поради што си поднесе оставка, за на крај тоа да му успее на Борис Джонсон, кој беше еден од предводниците на кампањата за напуштање на ЕУ на референдумот. Што бара Македонија во сојуз што го напуштаат неговите членови? Што се менува во македонско-британските односи? Што значи Брекзит за Европската Унија и за нејзината иднина? Вечерва ќе се обидеме да ја пренесеме атмосферата од Обединетото кралство преку еден од нашите гости Цвете Конеска, македонка која живее и работи во Лондон, инаку доктор на политички науки од Универзитетот во Оксфорд. Ќе имаме на видеоврска од Лондон. Во студиото ќе бидат заменик министерот за надворешни работи Андреј Жерновски и новинарот коментатор Љупчо Поповски. Бидете со нас, дебатата почнува за кратко. Гледате 360 степени. Изминуваат последните часови од 47 годишното членување на Обединетото кралство во Европската Унија. Блокот, кој со влезот на Хрватска во 2013-та стигна до 28 членки, од полноќ по македонско и средноевропско време ќе остане со 27. Велика Британија ја напушта, а Северна Македонија се бори да се зачлени во Унијата. Има ли рационално објаснување на оваа контрадикција? За ова вечерва ќе разговарам со Андреј Жерновски, заменик министер за надворешни работи. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Поздрав до гледачите. Љупчо Поповски, мој колега, долгогодишен новинар, коментатор, колумнист, чија специјалност е надворешната политика. Благодарам што сте со нас. Добро вечер, драго ми е. А на видео врска од Лондон ја имаме Цвете Конеска, македонка која живее и работи во Лондон, и на која доктор на политички науки од Универзитетот во Оксфорд. Добро вечер и за вас, Конеска. Благодарам што сте дел од оваа емисија. Добро вечер, мило ми е. И првото прашање за вас, што е денес прва вест во Лондон? Брекзит или сепак коронавирусот, со оглед на првите случаи на регистрирани заразени во Велика Британија? Коронавирусот, затоа што е нов и е... А Брекзит е веќе тема за која што се зборува повеќе од 3 години, така што постои умор и заситеност веќе од Брекзит. И покрај тоа што се последните неколку часови пред официјалниот Брекзит, пред напуштањето на Унијата. Добро, сепак ова е емисија за Брекзит, не за коронавирусот. За пропонентите на Брекзитот во Британија, ова е, како велат, ден на независност, ден на ослободување од оковите на еден проект предводен од германците. За опонентите, ова е ден на тагување и, како велат тие, ова не е крај, ќе се видиме еден ден повторно заедно во Обединета Европа. Дали ќе се согласите дека најточниот опис за британското општество во овој момент е дека станува збор за длабоко поделено општество во однос на ова прашање? Да. Брекзит и членството во Европската Унија се теми кои што обелоденија колку длабоки се поделбите во британското општество по политичка и социоекономска основа. Значи, ова што го видовме во последните 3 години е дека постои длабока поларизираност во британското општество на оние што се гледаат себе си и Обединетото кралство како дел од еден поголем европски проект со либерални вредности, и оние кои што имаат спротивставено мислење, кои што на европскиот проект гледат како што објаснивте Васко, како оков кој што некои надворешни држави и фактори и го наметнуваат на Британија и со тоа го ограничуваат економскиот раст и политичкиот развој. Така што овие две позиции
беа доминантни во политичкиот дискурс во Велика Британија последните три години и до денес, значи до моментот на напуштање на Европската Унија, консензус ниту компромис не се постигна за тоа која е вистинскиот правец за Обединетото кралство во иднина. Така што таа дебата продолжува и ќе продолжи во иднина. Ако се погледнат и анкетите, тие покажуваат дека оние што се за останување на Британија во Европската Унија се повеќемина, барм според анкетите во овој момент. Особено интересно дека на страната на оние кои што не учествувале во референдумот за Брекзитот е особено нагласен ставот за останување во Европската Унија. Да, значи постојат различни интерпретации на јавното мислење. Редовно, значи, во британските медиуми постојат информации и мислења како за тоа дека мнозинството од британците на е за продолжено членство во Европската Унија. Меѓутоа, она што е значајно и она што има ефект на британската надворешна политика или политиката во однос на Европската Унија, не е јавното мислење, меѓутоа се резултатите од изборите и тоа како британските државјани гласат и така што одлучниот момент за ова прашање беше всушност минатиот декември на последните парламентарни избори кога конзервативците, конзервативната партија со начело со премиерот Борис Джонсон значи, сосема убедливо ги порази либерал-демократите и лабористите, кои што беа на страната за останување во Европската Унија. Така што, без разлика како јавното мислење се манифестира во различни анкети и статистики, она што има ефект е како гласаат британците, а тие гласа со убедливо мнозинство со поддршка на Борис Джонсон и неговата политика на Брексит. Да, така функционираат работите во демократиите. Конеска ве молам да останете на видеоврска, секако ќе ве вклучиме и во текот на емисијата. Ве молам слободно вклучете се со коментар или со некаква забелешка, но на што ќе го разговарам со Жерновски и Поповски во студиото. Андре Жерновски, заменик министер за надворешни работи. Што е политичката позиција на владата на Северна Македонија за овој чин што еве по помалку од 2 часа ќе се случи? И се разбира, мора да го почитуваме ставот на групата на граѓаните. Вчера добивме нотификацијата од Европската Унија за тоа како ќе се одвиваат односите внатре во Европската Унија визави Велика Британија, што директно не тангира и нас. Тие односи што се однесува на меѓународни документи, меѓународни договори, ќе продолжат до истекот на така наречениот транзицијски период, тоа значи до крајот на оваа година, 31 декември 2020 година. Тоа е многу битно да го напоменеме, затоа што Велика Британија е вториот трговски партнер на нашата земја и сите оние што се поврзани во смисло на бизнис заедница треба да знаат дека таа релација ќе остане како што е договорот до крајот на годината. Да бидам по-конкретен, дали губиме важен сојузник? Да. Велика Британија беше голем поддржувач на нашите евроатлантски аспирации, да не заборавиме дека токму во нив, во период на нивното председателствување го добивме и кандидатскиот статус. Во 2005 година Тони Блер беше премиер и беше председавач истовремено на Советот и ние никош нема да заборавиме таа поддршка. Дали ја губиме поддршката во овој период? Не. Ние остануваме, ние наскоро ќе бидеме сојузници во НАТО. Велика Британија и во овој момент преку низа на проекти ги поддржува нашите реформи, особено во областта и на владење на правото и на борбата против корупцијата, така што таа поддршка ќе продолжи и мислам дека ќе имаме просто понатаму да објасниме како ќе бидат уредени односите. Да, се разбира. И Велика Британија. Се разбира, интересно ќе биде тоа прашање со оглед на тоа што договорот за стабилизација и асоциација во еден момент ќе престане да важи, тоа ќе биде на крајот на оваа календарска година, па има потреба од поинаку уредување на трговските врски меѓу двете земји. Поповски, Обединетото кралство секогаш било географски некако настрана од континентална Европа, па дури може да зборуваме и за членство во ЕУ, во кое што Обединетото кралство секогаш како со една нога да беше надвор. Никогаш не стана дел од Шенген,
и ден денес вадиме посебни визи за да се патува во Велика Британија. Никогаш не го зедоа еврото за своја валута. Дали колку трагично според вас треба да се доживува овој момент? Значи, ја, дефиницијата дека со една нога биле надвор би ја променил. Само со една нога би ја внатре. Внатре, добро. Да, и тоа е, мислам дека е посуштинско објаснување, затоа што тие, значи, која ќе се види историјатот на односите меѓу Велика Британија и прво Европската економска заедница, а потоа Европската унија, многу работи на гледачите може да им станат појасни. Значи тие таа поделеност во Англија, во Велика Британија за членството во ЕУ има корени уште во 1960-тите години и од жестокото спротивставување на Франција, особено на генерал де Гол како председател, за членството на Британија. Значи, тогаш во Британија се јави некоја спротивставеност и дури гнев, бидејќи де Гол два пати ги блокираше за членство, во 63-та, мислам и 69-та. И кога потоа, после демонстрациите во Париз, 68-ма година поднесе оставка и референдумот што беше во Франција, поднесе оставка де Гол, за брзо време членството на Британија во ЕУ се стави на лента за приклучување. И 1973 година, од 1 јануари. Моментот, да. Интересно е што главните заговорници за членство во ЕУ се конзервативците, што е сега обратен случај. Значи, во времето на премиерот Едвард Хит, тој е еден просветлен пролиберален, проевропски политичар. За неколку месеци Британија влегува во ЕУ, но после две години, три, кога доаѓаат на власт лабористите, беше одржан референдум, 1975 година. Лабористите беа против. Значи, таа поделба што им е, што тоа противење што им е од тогаш се провлече и на референдумот 2016-та, и на избори овде, каде ти половина. И на тогаш се одржа, значи, само две години после членството во Европската економска заедница, имаше референдум на кој што главното прашање беше едно единствено прашање, дали да сметате дека треба да се продолжи членството во ЕЗ, заедничкиот пазар. 67% од луѓето што излегоа на референдумот, од 63, мислам така, не, беа за останување. Тоа е драматична бројка. Потоа, лабористите за следната изборна кампања го поставија како нивно заговарање дека ќе направат уште еден референдум за излегување од ЕУ. Но мнозинството британски гласачи, заедно со конзервативците, го отфрлија тоа барање. И сега каков транстат пресвод се случи да конзервативците, кои беа главни заговорници за влезвоју, да ја изнесат. Така што таа поларизација, знаете вие, тоа не е, овие се континентот, ние сме островот, тоа сме го гледали, сме го читали од книги, сме го гледали на филмови и од одговори. Таа поделеност, сега што е во Британија, што ја кажуваше професорката, не е само од општеството, туку и од многуте луѓе кои што се, да, преку имиграцијата, што дошле во Велика Британија. Лондон како еден метрополис, огромен, со тоа неверојатна етничка разноликост, е супериорно заостанување во Европската унија. Овие градови кои што имаат помалку мешање на други раси, други жители, други граѓани од Европска унија, како на север, Сандерленд, Ньюкасл, Хал, малце подолу, тие па беа драматично за излегување. И таа поделеност веројатно требаше да, мислам дека главни виновници за тоа беа лабористите, што не посветија и нивната внатрешна поделба, што не посветија повеќе внимание за да им прикажат на луѓето што губат. Бидејќи знаевме кај конзервативците што се случува, дека тие водат жестока кампања за. Да, има многу анализи за тоа дека практично мнозинската одлука на граѓаните била плотна една манипулативна кампања полна со лаги и така натаму.
но готово, тоа е завршено прашање. Конеска, се враќам кај вас во Лондон, деновиве читаме многу текстови за тоа што се менува, што не се менува на планот на односите ЕУ, Обединетото кралство за граѓаните на Обединетото кралство. Дали вам лично нешто и на вашето семејство битно ви се менува со тоа што еве за помалку од 2 часа земјата во која што живеете ја напушта Европската унија? Менува, но најмногу на символичко ниво. Значи, од практична страна нема да се променат многу работи. Јас сум македонски државјанин, не сум државјанка на Обединетото кралство, не сум државјанка според тоа ни на Европската унија, така што мене практично ништо не ми се менува. Моето семејство, значи јас сум мајка на 2 малолетни керки. Тоа што се менува, мислам дека е мојата перцепција за нивните можности што им се достапни во иднина. Јас би сакала моите деца, кои ќе пораснат, да ги имаат сите можности што ги имаат и останатите млади луѓе во Европската унија, слободата да патуваат, да учат каде сакаат, да одат на размена во други европски универзитети, да имаат слобода да патуваат, да живеат, да работат на секаде низ Европа, не во Европската унија. Слободи кои што моментално не се знае дека се целосно загарантирани и колку долго тоа би траело. Така што кога гледаме подалеку во иднина, прашањето е дали и колку од тие добивки за кои што се зема здраво за готово од голем дел од популацијата тука, ќе останат и колку идните генерации ќе можат да бидат дел од еден поголем европски проект. Дали ќе биде политички, економски или културен или образовен, тоа е друго прашање, но колку тие можности да се биде дел од европскиот проект ќе останат за младите, за наредните генерации на британски државјани. А од практичен аспект не се менува многу. Знаете, најголем дел од промените што се случува веќе се случиле. Во овие изминати 3,5 години, голем дел од луѓето, компаниите, институциите кои што почувствувале потреба дека треба да се прилагодат на промените, веќе го направиле тоа. Значи, Лондон виде еден бран на луѓе, на високо квалификувани луѓе кои што ја напуштија Велика Британија во претходните 3 години за тоа што не се чувствува сигурни ниту убедени дека британската држава ќе ги заштити нивните интереси, така што голем дел од високо квалификуваните државјани на Европска унија ја напуштија Велика Британија и тој процес продолжува. Меѓутоа за тие што се тука, практично ништо нема да се промени утре и зутрина. Како човек од Македонија, велите, вие сте македонски државјанин, како ја доживувате оваа контрадикција? Од една страна, Обединетото кралство е напушта Европската унија, од другата страна, гледаме дека едно огромно мнозинство граѓани на Северна Македонија се за влез на земјата во Европската унија и во тоа гледаат нели шанса за подобар живот. Јас тоа не го гледам како контрадикција воопшто. Ситуацијата, предикаментот во која што се наоѓа Македонија и македонското општество е сосема поразличен од ситуацијата во која што е Обединетото кралство во моментот. Мислам дека колегата Поповски спомна веќе, но клучната разлика, ние можеме да повлекуваме паралели и аналоги, но клучната разлика е токму во имиграцијата, прашањето за имиграција, за кое што Велика Британија и Македонија, ве јас би шпекулирала се на две сосема спротиставени страни. Значи, кога Македонија, Северна Македонија би станала дел од Европската унија, препоставам дека нашето општество би поминало низ процес на емиграција. Додека во Обединетото кралство ситуацијата е поинаква и со секоја година на нето имиграцијата е позитивна. Тоа се десетици, над 100.000 луѓе остануваат секоја година во Обединетото кралство. Што значи, и токму затоа, тоа е и најважниот аспект од дебатата околу Брекзит и членството во Европската унија во Обединетото кралство. Без разлика на економските придобивки, на политичките вредности, на културните и образовни врски помеѓу Обединетото кралство и Европа. Јас мислам дека имиграцијата беше клучното прашање
кое што придонесе да го видиме овој резултат и на референдумот и на изборите. И токму затоа викам дека не е контрадикција, затоа што Македонија не се наоѓа во таа ситуација, затоа што и тука во Обединетото кралство многу малку спорат за економските придобивки од членството во заедничкиот пазар во Европската унија. Многу малку се спори фактот дека заеднички политички проекти, заедничко членство или репрезентација на меѓународни форуми е корисно. Меѓутоа, прашањето беше колку тие придобивки, кои што се, значи, неоспорно придобивки за секој нов член, како и нашата држава, се... Колку се тие вредни, колку би може да компензираат за перцепцијата за тоа колку државата губи од емиграција. И затоа мислам дека тоа е клучната разлика и дека Македонија не е во ситуација да излече некоја поука од тоа што се случува во Обединетото кралство сега. Да, господин Жерновски, што би рекле вие на истото ово прашање? Што бара Северна Македонија во сојуз кого членките го напуштаат? Не може да се направи паралела. Ако зборуваме за финансиската подршка која што ние добиваме од Европската унија и ние зборуваме за еден многу позитивен период на странски директни инвестиции, 82% доаѓаат од земјите членки на Европската унија. Ке зборуваме и за самата помош која што доаѓа од Брисел, од предпристапните фондови. Мито, овој проект кој што е наречен Глобална Британија, ќе се одрази, се разбери, на односите помеѓу нашите две земји. Ние ќе мора сега да се фокусираме на билатералните односи помеѓу двете земји, кои што досега, како што и вие кажавте, беа покриени на некој начин во договор за стабилизација асоцијација, односно во релацијата Европска унија Велика Британија. Меѓутоа се преговараше нов договор за трговија. Дали е тој готов? Дали е испреговаран? Токму така, јас сум прилично задоволен што од начинот на кој што се пристапи кон решавање на овој проблем. 2,5 години траат преговорите и одржани се низа на средби, почнувајќи од октомври 2017 година помеѓу двете министерства, но и другите министерства, првенствено за финансии и економија, за да се подготви овој терен. Сега, тој дел ќе биде покриен преку, како што кажав, билатерален договор, кој што носи наслов договор за партнерство, трговија и соработка помеѓу Република Северна Македонија и Велика Британија. Првенствено, повторно, ќе биде фокусиран на економски и трговските односи, но оно што е битно, што, опак ќе кажам, ова димензија ќе трае се до тој транзицијски период. Значи, имаме една година пред нас, но иако имаме една година, мислам дека на наредните седници, ако не веќе и на наредната седница, бидејќи го поминавме по комисиите, ќе биде изгласан тој договор, билатерален, и двете страни инсистира да биде час поскоро решена таа димензија, што значи дека оно што беше изборувано, сакам тоа и да го кажам пред вашите граѓани, дека ќе гласаше, дека ќе продолжат и понатаму односите бидат најнормални, нема да се рефлектира врз уредувањата. И ние сме во овој сегмент, освен Косово, кој што веќе го изгласа први, односно втори во регионот, далеко понапред од сите, ние бевме спремни уште Борис Джонсон, кога беше 21 октомври минатата година, кога рече дека ќе напуштат Европската унија, така што подготвени го дочекуваме овој период, нема воопшто да се осети оваа транзиција. Значи, велите дека спогодбата е речиси готова, финализирана, ќе оди на седница на влада да биде утврдена и ќе треба да оди на ратификација во парламентот, веројатно ќе остане. Веројатно ќе остане за поизборите ратификацијата, бидејќи ќе нема. Но иако имаме една година, ние веќе на самиот почеток на овој транзитски период фактички го имаме тој договор. Да, да остане ратификацијата и за поизборите, практично има уште половина година, добра половина година до крајот на тој транзицијски период. Поповски, колку француското противење за почеток на преговори за земјава и за Албанија може да се поврзува со Брекзит? Читајте многу материјали за тоа од инсайдери во Брисел. Една од забелешките после октомврискиот самит беше дека отсутството на Британија му помогнала на Макрон да го стави ветото во октомври за Македонија и за Албанија. Бидејќи веќе имаше наредба, да кажам, одлука на Борис Джонсон, представниците на Велика Британија да не присуствуваат на состаноците, освен на некои пониски
структури. Така што и тоа било забележено бидејќи Британија како еден од најголемите заговорници за проширување кон посткомунистичка Европа, наеднаш со незиното излегување остана тој простор непополнен. Не знам, вие се сеќавате кога еден од можеби најдобрите директори, генерални директори за проширување беше Майк Ли, да, на Европската комисија. Британец, да. Британец, да. И тој направи извонредна работа за сите земји. Сега, во овој празен простор, сака, нормално, кој што Британија ја играше улогата на, на некаков, да не кажам, мост туку, и пречка, и мост меѓу Франција, Германија и останатите земји во, во Европската Унија, особено нордиските, Холандија и Ирска, сега тој простор е оставен празен. И тоа го гледаме и по постапувањето на Макрон, сега тој најнаш сака да се постави како главен играч во Европската Унија и тој да наметне агендата за геополитиката и за внатрешното уредување во, во Европската Унија. Мислам дека ќе има последици ова отсутството на Британија, затоа што Британија, незиното залагање за проширување беше мотивирано од неколку различни аспекти. Надворот, едниот беше дека треба да, да им се дозволи на, на посткомунистичките земји кои што беа во режими кои што беа недемократски, не беа во согласно со демократските правила на Европа, да влезат на истата маса со европските демократи. Втората работа е што преку источните земји, преку зголемувањето на бројот на членките од исток и југо и југот на, на Европа, тие посткомунистички земји, да се пренесе тежиштето на, на доминација во Европската Унија од Франција и Германија на малце поширок терен, во кој што Британија заедно со нордиските земји и овие посткомунистички земји ќе биде противтежа на оската која што ја командува Европската Унија. Сега со излегувањето на Британија, веќе има назнаки дека се формира еден друг блок на противтежа, во кој што се Ирска, кои што се залагаат за тие слободна трговија, либерални вредности и единствен пазар, Ирска, Холандија и трите нордиски земји. Тука тој се создава еден таков блок, тој ќе нема истата сила како кога беше и Британија, но ќе се создаде еден блок кој што треба да им се спротивствува на јужните земји како Шпанија, Италија, Грција и во кој спаѓа и Франција, а Германија е тука да балансира меѓу север и север. Па ќе видиме, никој не знае како ќе се случи. Но еве само една ова што рече професорката, ништо не се менува, но вчера веќе донесоа закон дека договорот за рибарење веќе престанува да важи. Значи европските рибари, што е едно од клучните клучните работи кога се преговара во Европската Унија, нема да имаат пристап кон британските води. Тоа, значи тоа е веќе проблем. А веќе е најавено дека Британија ќе излезе од програмата Еразмус, што се беше загрижена професорката за незините деца, дали ќе бидат дел од Европската... Да, конеска, дали сакате нешто коментирате за ова? Се разбира дека напуштањето на Европската Унија си повлекува промени во законодавството, промени во политиките, трговските односи и слично. Нешто специфично во врска со рибарењето, за кое што јас не сум експерт, да кажам. Меѓутоа, да, тоа беше едно од клучните прашања за мал дел од британското општество, кој што е засегнато со политиките за рибарење. И се подразбира еднаш кога Велика Британија ќе излезе од заедничкиот пазар и од заедничката политика за, за рибарење, дека тој договор ќе престане и дека националните води на Велика Британија ќе станат недостапни за рибарите од другите европски земји. По прашањето со Еразмус, да, мислам, јас единствено што можам да кажам е да изразам дека тоа е моето лично мислење дека е голема загуба
за британското високо образование, за студентите, како и за академските институции во Обединетото кралство, кои што имаат репутација како едни од најдобрите во Европа, па и глобално. Така што тоа ќе биде голема загуба за студентите кои што преку Еразмус имале можност да дојдат во Обединетото кралство и тука да поминат година или семестар, како и уште повеќе за британските студенти, кои што има можност да одат на секаде низ Европа, да се запознаат подобро и да научат јазици, други европски јазици, кои што е едно од болните прашања на британскиот образовен систем. Така што да, промени ќе има. Да. И тоа е неизбежно, всушност, доколку немаше промени, тогаш тоа би било проблем за голем дел британската јавност, која што гласаше точно за промени преку референдумот и на последните избори. Господине Жирновски, рековте дека Велика Британија е втор трговски партнер на Северна Македонија на ниво на ЕУ? Или генерално е втор? Генерално е втор, да. Втор, после Германија. Се менува нешто, бидејќи има неколку големи британски инвестиции овде, дали за нив нешто специфично може да се промени? Да не го забравиме мотото, бидејќи сега слушнавме кои се ставовите на не само на јавноста, туку и на самата влада. Мотото дека Британија, Велика Британија излегува од Европска унија, но останува во Европа, не треба да го забравиме, затоа што тие нема да се повлечат едноставно, да имат намера тоа да го прават, што нешто што и одговара на нашата земја. Меѓутоа, моменталните несогласувања со Европската унија се манифестират и со веќе спремност да се подпише таков договор за слободна трговија и со САД. И стејт департментот и државниот секретар Помпео изјави дека ние сме веќе пенкалото се наоѓа во нашите раце. Значи, таа амбиција која што британскиот министер за надворешни работи Раплија кажа дека сега ќе добиеме на глобална Британија, кој што ќе биде глобален играч, или како што каже, ќе се преземеме судбината во своји раце и ќе имаме ние самите контрола на нашите закони, ќе се рефлектира така што не мислам дека ќе биде без последици, но да дојдеме на нашиот план, најголемите инвестиции се Johnson Control, Johnson Meti, тоа нема се одрази, затоа што, затоа бе и тие преговори што ги споменав, кои што траја прилично долго и успешно завршија. Офрските ќе продолжат и понатаму, рековте добро ќе помине и кај нас, и кај нив, што значи дека нема воопшто да се осети тој транзитски период од аспект на економски и трговски односи. Што се несе до политиката, реков, губиме еден важен поддржувач, но уверен сум во Европската унија, да не забравиме, токму така, ние сме во НАТО со нив, македонското знаме беше истакнато, во Лондон или пред самитот кој се одржуваше во Лондон, така да таа соработка сум убеден дека ќе продолжи понатаму. Добро, конеска Шкотска е во многу специфична ситуација. Таму мнозинството граѓани на референдумот, па и во овој момент слободно можеме да кажеме се за останување на кралството во Европската унија, но со оглед на мнозинскиот став на граѓаните на тој референдум, а и на последните избори со поддршката на конзервативците на премиерот Борис Джонсон, Шкотска е принудена заедно со кралството да ја напушти Европската унија. Шкотското прашање е интересно само по себе како дел од британската политика, меѓутоа предпоставувам она за што алудирате е прашањето за нов референдум, потенцијален нов референдум за независност на Шкотска. И тоа е отворено прашање. Отворено прашање е за тоа што во истото време, на последните избори, кога мнозинството гласачи во Англија и Велс гласа со поддршка за конзервативците, во Шкотска изборниот резултат беше различен со тоа што веќе доминантната Шкотска националистичка партија, шкотските националисти, го уште повеќе го зголемија мнозинството кое што го имаат во Шкотскиот парламент и во Вестминстер тука, во државниот парламент. Така што тоа лидерката на националистичката партија Никола Стерджен го интерпретира како еден нов мандат за неа и за незината партија да бараат еден нов референдум за независност, бидејќи фактите се променети за тоа што аргументите да се остане заедно се веќе не се валидни кога тоа заедно значи единствено во Обединетото кралство, а не како и дел од Европската унија. Така што тоа е едно
прашање кое што постои, јас не очекувам дека ќе се реши многу брзо во овој мандат на британската влада. Меѓутоа, тоа е дел од британската политика уште од 60-тите, 70-тите години до денес, така што прашањето за шкотската независност или може би попрецизно за како ќе бидат односите во иднина меѓу Шкотска, Велс, Северна Ирска, кое што е исто така едно горливо прашање во врска со Брекзит и остатокот на Обединетото кралство, тоа е задача за британските политичари, британската влада, која што ќе треба да се посветат сега еднаш кога Брекзит ќе заврши. Поповски, малку да го расшириме теренот за дебата, за земјава, најактуелно на овој план е прашањето за тоа дали нешто може да се смени од октомври во март и дали земјава може да се надева на одлука за почеток на пристапни преговори со ЕУ. Гледаме дека неколку пати се одлага објавувањето на таа така наречена нова методологија за пристапните преговори. За едни тоа е лош знак, за други добар знак, затоа што може би од тој процес на консултација и внатрешни ќе произлезе документ кој што ќе биде финален, конечен, кој што нема да мора да се чепка и така натаму, што ќе биде најава дека работите може би ќе тргнат во позитивна насока за државата. Што вели вашата анализа? Реално ли е на крајот на март да се очекува одлука за почеток на преговори? Европскиот совет е закажан за 26 и 27 март. Да. Значи, ја не би сакал да бидам како политичар некој кој што ќе ветува или што нема да ветува дека ќе се случи, бидејќи тие има повеќе контакти може би. Но гледаме дека и во македонската политика се е спуштено на ниско ниво очекувањето дека може би да случи, може би ќе се случи, може би не. Но очигледно дека во Брисел и во другите европски претставници се работи, може би не би рекол забрзано, но интензивно се работи на калибрирање на двата нон-пейпера. Да не забораваме, ние го гледаме, го имаме предвид само францускиот. Да. Но тој што издаде подоцна, другиот нон-пейпер, две недели подоцна, кој што го иницира прво беше овие Италија, Полска, Австрија и Словенија, и на тоа, на нивниот предлог се приклучија уште другите земји, има сосема, има исти правци, но сосема различен начин како да се дојде до резултатот. Таму не е поентата поглаве по поглаве да се, едно поглаве кој се затвори да се отвора, туку да оди во групи. Во групи поглавја, во кои што се, која ќе, например, во група поглавја се отвораат 10 прашања, например, за екологија или образование, или... И сега очигледно дека настанува од калибрирање на двата предлога, затоа што Франција се најде осамена во Европа, без оглед кој како тврди овдека или таму, дека се најде осамена во спротивставувањето. Има некој најави, ете сега го одложија за уште една недела. Чешкиот министр за надворешни работи пред една недела изјави дека не верува дека пред самитот во март ќе биде во интервју за Евроактив, дека ќе биде донесена методологијата нова, но ќе биде, но изјави ќе биде ужасно радосен ако сум во грешка. Но, очигледно, не оди така лесно согласувањето, бидејќи треба Франција на одреден начин да голтне дел од својата гордост таму што го кога го предлагаше и кога даваше, кога стави вето Макрон, а од друга страна, па другите земји членки да најдат разбирање за стравовите и барањата на Франција. Добрата работа е што локалните избори во Франција се одржуваат на 15-ти. Предходно, да, од 15-ти до 22-ри. Да, тие се во два круга, ама двата круга се во разлика од една недела. Да, да. Значи не е како пред Европскиот совет завршува. Пред Европскиот самит на 22-ри завршува, 26-ти. И сега, гледам, читам таму дека целата номенклатура министерска Макрон ја ангажирал во кампањава сега што треба да влезе, што треба да се одвива, за да може што поуспешно да ги затвори, да ги заврши изборите. И после, и добро е што Советот ќе се состане после изборите. Ако беше пред изборите, ќе беше, мислам,
Тешко да, да се донесе одлука. Вака, сега шанси вака да постоят. Вака не исключувате. Не исключувате, особено по изјавата на, на Ангела Меркел на пресот со Пленкович. Еди Рама. И со Еди, а, Рама. И со Еди Рама, да. Со Еди да, Рама, таму беше по-експлицитна. Да, по-експлицитна. Да, и... да. Таму читаше. Да, таму читаше и така. Рече дека ние ќе направиме се и мора оваа работа. Таа особено што, што го... Да. Нагласи дека уште то планот на Макрон, а потоа и со образлагањето на Урсула фон дер Лајн, тие навестија дека ние ќе видиме геополитичка Европска комисија. Значи, мора да најдеме место на оваа маса на, на светот. И ставот на Меркел беше, ако комисијата е геополитичка, ако главните играчи во Европска унија сака да биде Европската унија геополитичка, па ние главната геополитичка одлука мора да донесеме да дадеме датум за преговори на Македонија и на Албанија. Без тоа нема геополитика, ние ќе се повлечеме. Така што ништо не би можел да кажам дека е исклучено или пак дека ќе се случи. Сигурно, да. Да. Некои работи ќе бидат појасни наредни Господин Жерновски, вие сте дел од влада која што... Политичарите што, што ви кажа о Попе, да. Да, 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 да. Не, сигурно не можете да зборувате на начин на кој што зборува Поповски, ако предпоставам имате свои детални анализи околу ова ве ограничува политичкиот мандат кој што го имате. Владата како да избра сега тактика, како што вели Поповски, да биде повоздржана во овој период, да зборува за тоа дека земјата нема друга алтернатива, патот кон ЕУ мора да, да биде продолжен, државата треба да продолжи да испорачува реформи и така натаму законот за јавно обвинителство, ако може да биде донесен. Да биде донесен, но дека на ЕУ е да каже кога е подготвена и тогаш да ја донесе одлуката за почеток на преговори со Северна Македонија и со Албанија, ќе останете и вие на ова ниво на воздржаност или па, ја, може би подобро да кажам од вас. Не, не, знаете во која смисла бидејќи конкретен, не, ќе биде. Да, да, вице-премиерот на пример Османи, мислам дека излезе малце од од таа рамка, рече ќе биде мешање во изборите ако Северна Македонија не добие одлука за почеток на преговори. Да бидеме вака, значи, што се однесува до ставот на МНР, владата остануваме умерени оптимисти. Не е тоа стратегија на намалување на очекување, една внимателност, затоа што во овој момент, како што и самите кажавте, работите не зависат од нас. Ние нашето го исполнивме. Одлично ќе биде да го донесеме законот за јавно обвинителство. Јасни беа пораките и вчера кажани директно од Вашингтон, односно од амбасадорката. Прето имавме од сите играчи побитни од Брисел, така што јасна е адресата на испраќање порака околу тоа дали треба и кој треба се да го изгласа законот, затоа што одговорноста колку што е на, на власта, толку и на опозицијата. Меѓутоа, она што можам да го кажам е дека и од сите разговори и во Брисел, во Страсбург, денес имавме многу баш настан на една средба на млади луѓе помеѓу нашата земја и Грција, и амбасадорите со кои што зборев, они се поголеми оптимисти во однос на октомври минатата година. Зошто е тоа така? Затоа што Франција дефинитивно и официјално го, не би рекол гомек на ставот, туку го стави на иста лента, на иста шина со ставот кој што пред тоа беше од сите земји кои со кои што Попе зборуваше, тоа дека процесот на проширување треба да оди паралелно со овој процес на една реформа на, на самата методологија. Тоа е многу битно, круцијално е за нас, за да дојдеме до оној датум за кој што Хрватското председателство се залага, да биде тоа март, да се испрати многу битна порака, така што оптимизмот во Брисел и меѓу земите членки на Европската унија, Ангела Меркел беше најконкретна досега од тоа што го имаме слушано, тоа го истакна и германскиот амбасадор во нашиот разговор, каде што го црпи оптимизмот, ни дава за право да очекуваме да имаме еден поинаков став на Франција. Дали е тоа доволно да добиеме датум, ќе видиме, остануваме оптимисти и ние да си го сработиме нашето, а тоа што е надвор од, нашите, од нашиот домен на, на, на действување е нешто што не можам да коментирам. Да. Конеска, вие како државјани на Македонија, каков е вашиот однос кон ово прашање? Следите ли и домашна политика? Знам дека работите на риск асесмент, на проценки на, на ризици, главно на планот на финансиите и економијата или, или и пошироко зафаќате во, во вашите анализи, тоа главно за земјите од регионот, тоа би предпоставувало дека треба да следите и македонска политика.
Следам, како не, не само заради тоа што сум македонска државјанка, како што спомнав, туку затоа што тоа ми е дел, значи, од стручната работа. Да. Моите анализи на ризици се примарно се однесува, значи, на економски ризици и безбедностни ризици, меѓутоа, кога работите со земјите од нашиот регион, од Југоисточна Европа, политичките ризици се многу високо на агендата на инвеститорите и на другите меѓународни организации со кои што јас работам на вакви проекти. Така што да ги следам и во врска со ова прашање, еве, моето мислење е не дали Македонија ќе добие или нема да добие датум на наредниот рок, кој што е во март, туку прашањето од аспект на тоа што ги интересира инвеститорите и приватниот сектор, меѓу мултинационалните компании, политичките ризици се многу поголеми за земји кои што не се членки на Европската Унија. И значи тоа е очигледно. Колку поблиску се наоѓа една држава на патот до членство, значи за членување, полно членство во Европската Унија, толку помала е перцепцијата за политички ризици, затоа што инвеститорите може да предпостават, значи, да предпостават точно каква регулаторна рамка, точно каква легислативна рамка ќе се однесува на нивните операции таму. Така дали, што дали за членувањето на земјава во НАТО е битен елемент во вашите анализи сега? Или ЕУ е сепак многу поважна од НАТО? Да бидам искрена, ЕУ е многу поважна од НАТО. НАТО е интересен фактор и голем дел од анализите, посебно, значи, геополитичките и безбедносните анализи го земаат членството во НАТО како значаен елемент при анализата на ризици. Така што од тој аспект, од безбедносен аспект, ризиците се или перцепцијата за ризик е многу помала, се разбира, ризиците денот пред и по членството во НАТО остануваат исти, меѓутоа перцепцијата глобално и меѓу инвеститорите се променува и тоа како ја гледаат Македонија како потенцијална дестинација за инвестиции. Меѓутоа, Југоисточна Европа и Европа како целина најмногу се гледат низ призмата на политички ризик, политичка нестабилност, промена на влада, промена на законска рамка. Така што безбедносните ризици се многу мал дел од тоа што го гледаат инвеститорите во регионот. Најголем дел се, значи, политичките ризици, како што е корупцијата и политичката нестабилност, кои што не се директно, значи, поврзани. Корелацијата помеѓу членството во ЕУ и овие ризици не е директна, затоа што можеме да дискутираме какви се ризиците во членки на ЕУ, како Бугарија, Романија и слично. Меѓутоа, постои, значи, врска, и постои врска дефинитивно помеѓу ризикот кој што финансиските институции и инвеститорите го ставаат кога разгледуваат Македонија и членка на Европската Унија. И од тој аспект, од аспект на финансиски ризик, членството во ЕУ не постои алтернатива. Добро, благодарам многу што бевте дел од 360 степени вечерва. Утре ви е прв викенд надвор од ЕУ. Имате некакви специјални планови во врска со тоа или ќе биде вообичаен викенд за вас и семејството? Вообичаен викенд. Прошетка до парк и роденденска забава. Ви посакувам убаво да си поминете. Благодарам уште еднаш што прифативте да бидете дел од 360 степени. Благодарам и беше за тоа да бидам дел од емисијата. Благодарам и вам, господин Жерновски, господин Поповски, што бевте дел од 360 степени. Благодарам за поканата и поздрав. Ве поканувам да бидете на Алсат и по кратката пауза следува саботажат. Паријакот на правдата кој од ложата го спуштија недопирливите за неа. Со подршка од академската заедница се развеа вистината за новите пријателства кои најверојатно ќе се продлабочуваат во серијата која изгледа нема крај, туку само нови почетоци. 108 вика, постапките кои се водат од јавните обвинители продолжуваат. Вау! Што ова значи, Боже? Постапките продолжуваат. Нова сезона? Френдс? Ова нова сезона сепак нема да се снимаат Френдс, бидејќи во меѓувреме многу од актерите се анфренда.
Недобрите се познаваат кога е најтешко, ама проблематични за одржување се кога погледот ким го попречат решетки. Оти низ нив, веќе не се надзираат ниту оние, што на сите им изгледале како вистински и трајни. Поминавте дека веќе не сте пријателни со промобилитето? Да. Веројатно има причина. Кој е? Друго. Тоа друго може би треба да биде прво, бидејќи така е пристојно, а не како првиот конституционалиста. Без едните е притресен, грижлив и невообичаено возбуден домакин, а другите ги третира непријателски и како најнепосакувани, дури и омрзнати, и остава да земнат додека ги пречекува драгите пријатели. Беше чест. Да ме прашам, ладно ли е малко? Да, ладно е, да е една минута. Така. Тој стуте влезен во коските, како што зоврива кога на синдикален протест, веројатно со пријателска покана, маката на работниците ке се обидат да ја злоупотребат политичари, кои на секаков начин се обидуваат да им се додворат, трошејќи си ја залудно муницијата, со која не успеваат да ја погодат целта. И Солнце Грчева, што е дојдена? За гласеви и собирање, срандови е! Без никакви предрасуди, напротив, за да му се помогне на оној што има проблем во проценката на тоа што е потреба, што е изживување. Така се докажува вистинско пријателство, помакар тоа и да не се темели на никаква близкост, ниту во ставовите, ниту во разбирањето на сегашноста и иднината. Во образованието, ние сега имаме ништо она што беше направено, што беа позитивни и чекори, нели, да се тестираат децата, да се види, да се подобри. Немој тоа да го најавуваш, зашто имаме револуција од децата. И на крајот, за тоа како достоинствено се раскинува една врска, една деценицка близкост и пријателство. Европа веќе не е иста, ниту е и Британија. Само ние и покрај такви пријатели никако да се смениме. Толку за вечерва. Благодарам што бевте со 360 степени. На Алсат следуваат вести. Ние повторно се гледаме в понеделникот 22. Пријатно.